Скоро 10 месеци откако осудените за диво насилје учествуваа на косовски и албански телевизиски емисии, денеска полицијата направи вонреден претрес во нивните келии во Идризово. Инспекторите по наредба на судот уште во раните утрински часови ги разбудиле осудениците во неколку келии, кај нив биле пронајдени мобилни телефони и други недозволени предмети. Со судско одобрение утринава полицијата влезе во казнено-поправниот дом Идризово и изврши претрес во повеќе келии, при што се одземени повеќе различни предмети кои што се предадени понатаму за вештачење. Ваквите контроли се чести, се случували во минатото, единствена цел е да се одржи затворскиот ред. Кај овие затвореници не е прв пат да се пронедат мобилни телефони. Истрагата треба да покаже како овие предмети се нашле во келиите. Остануваат отворени повеќе прашања. Како овие предмети биле пронајдени во келиите на затворениците и како истите веќе подолг временски период биле во нивните раце? Дали некој го подпомогнал овој процес и дали биле инволвирани официјални лица од службите? Истрагата допрва ќе треба да покаже. Како и тоа, кој ќе сноси одговорност во конкретниот случај и зошто досега овие предмети не биле одземени? Осудените во случајот Диво Насилје се обвинети за тероризам и за терористичка организација, 8 доживотни затворски казни, исто колку што загинаа припадници на специјалните единици тој ден, а најмалку 40 беа ранети. 8 теми на осудени издржуваат доживотни затворски казни за тероризам и терористичка организација. Тие влегле во земјава, се засолниле и во групи се обиделе да се префрлат во Диво Насилје во Куваново, каде што на 9 и 10 мај 2015-та извршија терористички напад во кој загина на 8 полицајци. Пред повеќе од една година нивните адвокати испратија жалби до Врховен, од каде се чека одлука.